Кражба гледајќи во очи, ваква е ситуацијата речиси насекаде на градските пазари. И додека од една страна надлежните се на терен, сепак од друга страна граѓаните сведочат дека и ден денеска сѐ уште ваквата некоректност се сретнува на дело. Особено кога зимаме поголеми количини, приморани сме да пазиме, бидејќи поинаку ќе не ограбат, велат штипјани, па едногласно истакнаа дека ова дело укажува на нешто повеќе од некултура. Забележали сме. Како, на пример? Е, па краде, ако они ги знаат, они помалку ти даде, толку е. Вагата му е нашелувана пред тоа и А вагата завртена ли на другата страна, ти не гледаш? Не ја гледаш вагата и он вика толку е, после премериш на друго место, не е толку. На повише, посебно ајварскиот пипер кога продава ептен, тогај крадат. А на зелката? На зелката не сум приметил, не знам. Углавно не е убаво. Не е убаво, не чини, за никој не чини. Да. На што обично, кога зимаш поголеми количини? Да, зеленчук. Оле, тоа многу крадат. На 20 кила ќе ти украде пет, шест. Да, да, обавезно. А на зелката? На зелката не сум забележила, јас земам од една пријателка и така. Али они тука 100 грама, 50, секаде се краде. Народната изрека „Од украденото аир не видуваш“ и овде анкетираните ја истакнуваат пред камерите на М-нет, бидејќи како што велат, налагата и се краткинозете, па затоа тие имале среќа да ги воочат кражбите на лице место. А па грамажата обавезно. И жалиме се дека ланска година зема зелка, 50 кила зелка, 15 кила ми украдел на вагата. И дојде, викам, сакаш ли ти викам полиција или инспекција, чека, вика, на овие да ги украдам, па после на тебе ќе дам. А и у вас се као овие тука, викам, ај ќе одам ја да пазарувам, ти дојди позади мене, ја ќе му платам, ти земи му робата, не се нафаќа никој на брат. А тоа на што се сведува? За што крадат? Па тоа се сведува што нема контрола. А тај, сега не е добро да го кажам тоа, него сите викат, тај вика аир не видува, вика нема, ништо од тоа нема, него ето. Не гледам, ја зашо гледам, вика немаш ли поверење, немаш ли, нема како ја немам поверење у мене, тие ќе имам поверење. Е, па така викаа старите, а дали е така, не знаем. А, има и такво нешто. Не, ти не гледаш вагата позади и они што си сакат тоа. Не. Нема, ќе изгубиш повише. Ајде, веќе ќе биде добро. Инаку за ваквите неправилности и кражби во килограмите за купувачите, глобите чинат до 3000 евра, па затоа понатаму останува само прашањето дали има свесност кај продавачите.